Прво, мислам дека првпат и ретко, значи вака многу далеко од изборите, значи опозицијата да биде заедно и тоа врз основа на принципи, врз основа значи на нова програма, нови приоритети и надминати се веќе некои поранешни, значи суетни или лидерски или кој ќе биде во кој ќе предводи со опозицијата, туку фокусот е ставен дека на и во албанскиот кампус, тоест и на албанците им треба конкуренција во албанскиот блок, да има конкуренција во идеи, програма, платформа, што недостасуваше во овие 20 години. Значи, прво, тоа е вредноста. Второ, значи, не само што ќе констатираме и војување на ова лошо владење, значи, на ДУИ и другите партнери кои што се во владава, туку и ќе дадаме конкретни предлози и идеи, значи, за решавање на тие проблеми, за подобрување на животниот стандард и за подобра перспектива да се спречи миграцијата на младите, ќе се војува, значи, корупцијата, која што е и во последниот европски извештај, значи, најкатастрофална извештај до сега, заради големата корупција и тоа на високо ниво. Ќе се бориме, значи, режимот една за сегаш да се отиде, оти остана делови од режимот и гледаме дека не се одат и фокусот ќе биде на економските прашања, економските теми, бидејќи според анкетите 7 до 8 прашања што ги тангираат граѓаните и албанците се платите, животниот стандард и се друго што се не се одат.